Работнички без работа, без исплатена опремнина и испратнина која ги следува. Денес Кристина Ампева вели дека во период од 1 мај минатата година до денес Сдруженијето дало бесплатна правна помош на 5369 работници, од кои 90% се од приватниот сектор. Посочува дека претежно се работи за текстилни работнички од источниот регион. Во периодот од 1 мај 2023 до денеска 2024 Сдруженијето даде бесплатна правна помош на 5369 работници, од кои што на 90% беа токму од приватниот сектор. Пријавите се однесуваа за незаконски откази, незаконски откажување на договорите за вработување, потоа знаете за договорите од 0 месеца за кои што кажавме пред известно време. За прв пат се соочивме со тој проблем, како и договори од 1 ден, односно принуда од страна на работодавачите кон работниците за да потпишат анекс на договорите за вработување од неопределено на определено работно време од само 1 ден, што резултираше со тоа дека многу работнички останаа без работа, меѓутоа и не им беше исплатена она опремнина испратнина која што им следува. Вели дека и во 21 век се соочуваме со доцнење на неколку месечни плати и немање на здравствено и социјално осигурување, откази за време на боледување и повеќе затворени фирми. Вели дека начинот на кој што ги отпуштале работниците од работа кои работеле повеќе од 20 години е нечовечно. Околу 26 судски постапки за овој период. Меѓутоа и мониториравме 3 случаи, од кои што 2 случаи беа за повреда која што резултирала со смрт на работно место и дополнително и случај што го споменавте каде што се работеше за поголем број на работници. Мислам дека не треба така да функционира правдата во една држава. Да, гледаме дека има некое поместување, меѓутоа така не треба да биде во една правна држава. Не сметам дека ние како граѓанска организација, еве синдикат Млад, заедно со вас медиумите, дека треба да ја бараме правдата медиумски и да правиме притисок врз судството. Ампева вели дека и дел од овие постапки доколку не ги мониториравме ќе паднеа врз штета на граѓаните. Новата бројка покажува дека работничките не се плашат да пријават и да побараат правна помош и самите пријави кои ги прават до трудовиот инспекторат.